Штип денес повторно се наврати на трагичниот настан од 9 март 1943 година, кога 535 евреи беа депортирани во логорите на смртта во Треблинка. Со едноминутно молчење и комеморативна седница се одбележа 74 годишнината од Холокаусто на 7144 македонски евреи од Скопје, Штип и Битола. На сите нас многу нешта ни одземено во таа грозоморна 1943 година. На 11 март 1943 година 98% од еврејската популација на Република Македонија е депортирана во Треблинка. Од таму никој жив не се врати. Но еврејската нација се возобнови, се формира еврејската држава која никогаш нема да дозволи да било кој евреин во светот страда само затоа што е евреин. Евреите секаде во светот останаа да бидат респектирани членови на заедниците каде живеат. Повеќе од 4 века евреите обстојувале на овие простори. Нивната историја и култура оставиле неизбришлива трага од градскиот живот во Штип. Општината и понатаму ќе продолжи да го зачувува малиот број на спомен обележја кои сведочат дека овој народ бил дел од градот под Исарот. Ние ќе го чуваме споменикот за евреите, али со конкретни нешта. Нашиот град има голема обврска према еврејската заедница. Минатата година го завршиме патот до еврејските гробишта. После потпишувањето на меморандумот, таа обврска е целосно завршена. Направивме, посадивме дрворет. Ова година посадивме садници, каде ги облагородивме внатре гробиштата. Еврејската заедница од своја страна направи многу околу оградувањето. Го обновивме и споменикот на евреите во градот, кој беше со децении унакажан. Во овој град евреите се вложувале 400 години. И ние не можеме да кажеме дека само се вложувале, туку оставиле длабоки траги во Штип. Па не е случајно зашто вела дека е еврејски град. По повод 74 годишнината од депортацијата на своите сограјани штипските евреи, во согласните фашистички логори беше отворена изложба на тема «Холокаустот низ призмата на детските очи». Беше положено свежо цвеќе на споменико на евреите и беа посетени еврејските гробишта. Во моментот во Штип нема ниту едно еврејско семејство. Последните жители, семејството Рубиса, пред неколку години се иселија во Израел.